Понекогаш имате тешки избори, дали да работите или да одите на прошетка. Понекогаш имате избор да уживате во милената игра или пак да одите на забава. Но кога има избор е лесно, а убедливо најголемиот избор на лаптопи е во Нептун. Нептун, дел од вашиот дом. Дојдете во Нептун и изберете идеален лаптоп за вас, било тоа бизнис или пак моќен гейминг лаптоп, и тоа по најдобри цени и до 48 рати. Нептун. Инспирира радост.